Галеријата од трите спрати е така богата со богатството детско, кој што верувам дека и покрај тоа што не влезе во програмата за финансирање на нашата држава, сепак се потрудиле ова издание да биде едно од најдобрите, а жирито имаше голема заслуга што одбра квалитетни детски ликовни творби и награди толку учесници кои што навистина заслужуваат да допатуваат во Битола. Тие утре ќе допатуваат, веќе добрите домаќини, хотелиерите, угостителите се потрудија, вика, ако имате нула пари, средства, сепак дојдите во нашите простори, ќе ги сместиме децата да видат Битола и во другите градови на Република Македонија како изгледа едно другарување во прв ред, другарување на децата од целиот свет, како се твори, какво богатство ќе остават тука. И затоа верувам јас, денеска мислев дека ќе бидам тотално разочаран за ова 38-мо издание. Меѓутоа, кога ве гледам вас тука, кога гледам една прекрасна глетка на камермани, значи се потрудивте да му даде посебен белег на нашето издание и верувам дека чаршијата е во такво руло украсено што гостите кога ќе допатуваат ќе бидат пријатно изненадени. Нема што да бидат пријатно изненадени, бидејќи секоја година кога доаѓаат, знаат тие самите што значи Битола, Северна Република Македонија. Средствата до ден денес не се пристигнати ни од една страна, ни од друга страна. Ние го обжаливме решението на Министерство за култура. До ден денес немаме никаков одговор. Тие што ни ги доделија 100.000 динари, и тие пари не се ни стигнати. Се жалиме до државната комисија, исто така немаме добиен одговор. Меѓутоа, ако чекаме тие средства да ги добиеме, верувате дека не може да се одржи Малиот битолски омата. Меѓутоа, големата љубов, големите ентузијасти, луѓе кои што навистина го сакат детското творештво, ги сакат децата во убавиот месец мај да допатуваат, да ги видат како творат, како другаруваат, а ова година секој едно детенце, претежно се девојчиња кои што ќе сликат, ќе добијат по четири маици, значи секојдневно да ги менуваат, да се чувствуваат пријатно во оваа држава, кој верувам дека во моментот, наместо да зборувам негативно за сѐ она што се случи за овие неколку месеци, меѓутоа треба да бидам позитивен, бидејќи сакам да бидам позитивен, да имам позитивна енергија, прво во прв ред на децата, не смеам на тоа да го пренесам кон самите учесници дека имаме криза. Меѓутоа, кризата ќе помине, верувам дека секој ќе ни помогне